Софи прашува што најмногу ќе помогне за здраво срце и здрав кардиоваскуларен систем. Софи, ова е, мислам, голема тема и реално не може многу да опфатиме, но ќе ти дадам неколку насоки. Прва работа, она што по мене представува можеби добро срце и добар кардиоваскуларен систем е тоа да си овозможиш добар проток на крв. Друга работа за да овозможиш добар проток на крв е да си го чуваш кардиоваскуларниот систем. Има едно нешто што се вика ендотелиум. Тоа се група на клетки кои што се единствените кои што лачат и создаваат, односно азот моноксид, а тој азот моноксид е одговорен за релаксација и за еластичност на крвните садови. За да придонесуваш за да се создава тој доволно е да јадеш добра храна, во превод најмногу ќе ти придонесе, значи, омега-3, морската храна или додаток во исхрана и овошје и зеленчуци, или особено оние со темно-зелена боја и со темно-виолетова боја. Најмногу би ти помогнале за кардиоваскуларниот систем, но тоа не значи дека треба да изостане се. Се работи за баланс, но овие се неколку работи кои што би биле фокус и на кои што треба да обрнеш најмногу внимание.